Драги гледачи, е, ние само што пристигнахме на метеорите. Можете да погледнете лево. Лево во десно. Сварно е. Стварно е метеорично, драги гледачи. Искаво да паднало метеор. Е, наистина е. Можемо. Свртиме некој круг околу овие карпи кои што живот значат. Па види, некому стварно живот значат. Слави. И како што ни кажа нашата мила... Па чекай, се навака? Па не знам дали на така, може и надале. Нагоре. Како што ни кажа милата драга наша Марија, водичот на нашето патување. Мутинскиот комплекс е одамно изграден. Пред многу векови имало порано 12 или 15 тркви, за да се само 6 останат. Стварно е преубаво местото, да е во кадар. Не знам од кај се оди тука. Оттаму. Ете, таму има едно... Еве се, еден добар поглед тука, драги гледачи, ќе ви доловиме. Еве го што станува збор. Стварно е нешто префинето. Стварно е магнификантно. Малефисент. Не, тоа беше фил. Со Анджелина Джоли. Но Анджелина Джоли веќе не е тука со нас, таа веќе и се разведува, што е надвор од нашата вера. Па ние... Тоа е надвор од сите вери. Е, уште еднаш од оздола, од еден добар кадар. Видете само каква врата ќе влеземе. Тука има секакви... Да, и јапонци, и швегјани, и турци, и македонци, па и грци. Еве сега тука ние ќе... Ова е, сега влагаме во Гранд Метеорон. Да. Ни на македонски големиот метеорон. Што во превод значи? Големиот метеорон. Шимаци тесно. Ок, не совен. Тука се влегу во еден по еден. И ги утам може да по два, ако се постави. Но е стварно. Прекрасно. Е, погледни во овој поглед. Погледнете да што станува извор. Едини надолу. Кој не дали има вагнес тука? Со вип. Не, ако има вип, ти бъде некој. Пази горе да не ги удриш. Само не прави толку, да ти имам кадар? Не, ос. Не ви ги да го има кадар. Не слуша, драги погледачи. И доста скали, кои што водат најбаре и трошат калории на посетувачите. Разбираш. На какви бачите? Што не е прекрасно? Погледни го таму. Тој се 3 години, но ние так до години не чува. Што може да нас чуе така? Има и други вери. Ето новост. Например, руски. И украински. И ја току скали у Джевахер не ми качувал. А Джевахер може вода да им носат. Али добро. Сепак се исплати ова. Ебо ще е доловување на
Ako ne plati isto ko da se dom da mjesec dana v teretanu, pari. Da može jedan dječi kako šipite kao. Poleka, poleka, raka za da mi. Raka za da mi. Iako ovo je jedan od šeste manastiri na Peta ulica. Mio koji je jedan ženski, drugi da se maški. Но то е отделен и таму има пристап само со жичара, така наречено корито. И вие сме веќе на врв Маченици. Не сме полу Маченици. Дай тебе да ти слика. За тоа што да бидеш мачен и трябва да имаш сертификат. А таа диплома се добива само тука. Како? Абе јас умори. Тоа не е тачно. Тоа таму под метеорските кули. Видете го овој призор. Драги. Дека како при Софи, Терфи. Чао, аз тука е ваше драги девечки, слика ми се така. Дай тоа надоле. Пусти го надоле. Пусти го доле. Е, топ, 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 топ. И ова слика ти е лава. Што мама? Е, уште еден поглед. Ајде баби да ги сликаме тука. Еве, здраво! Здраво, бабички. А ти, зашо нема сукња? Тоа е го и нашиот колега од тето, господинот. Кој? Господинот? Јовица, Јовица. Јовица. Презиме, презиме? Тигарот. Тигарот, Јовица, Јовица Тигарот. Тигарот. Како го подоби ти тоа презиме? Затоа што бил Тигарот. Таа страна. А таму поскарите, еве, само што не кажа. Таму поскарите, фала ви. Сега ќе се замуаве, ти ќе ги гуташ патот. Нема тука ништо спорно. Еве, ние само сакаме да го проследочиме кучето бомбаш самоубијац, кој што чека погоден момент за да изврши самоубиство. Ева го, драги гледачи. Ева го, Мурко. Готово. Готово.